Празникот во чест на великомаченичка Марина Огнена Марија, која народот нарече на Марена, се слави секоја година на 30. јули, а овој ден се смета за најтопол ден во годината. Но овој ден не се работи ниту дома, ниту во поле, затоа што се смета, ако се работи, може да избие пожар и да се уништи годишната реколта. Светата великомаченичка Марина е родена во Антиохија и е ќерка на жрец и долопоклоник. На 15, според други на 16 годишна возраст, посвирија по томачење и била отсечена главата околу 270-та година. Тогаш се убиени и 15.000 луѓе што поверувале во Исус Христос и прифатиле неговата вера, кога на небото виделе знак дека била мачена светата великомаченица Марина. За спомен на нејзините страдања, Светата православна црква нејзиниот ден го празнува на 30. јули. Во народот е позната како Огнена Марија и е господарка на огнот, но и покровител на седбите кои ги чува од порени дождови и пожари. Како што може да се види во народното верување, сиве овие три дена се поврзани со оган, именно на Кириг во некои краишта, според дијалектниот говор е близко до Чурук Чуруци, народен назив на овој празник во Антиноге, нисто така имаме асоциација на оган, а и светата великомаченица Марина народот ја вика Огнена Марија. И не случајно овие три дена во народниот календар и во народното сваќање одат заедно под едно име Горешници, од Горештина многу топло или Чуруци, од Чур Чат Оган, бидејќи во народното верување, бројот 3 има посебно значајно место. Во Кочанско, мала црквичка посветена на Огнена Марија постои во близина на село Бели, каде што има и лековита водичка.